Очекуваме помош од државата каде што треба да пристигнат хеликоптери кои што во моментот се спремни да полетаат за да може да ја стабилизираме и оваа состојба да не излезе од контрола, затоа што во самиот предел каде што имате поминато на Кајкокино сте виделе дека целата борва шума е опожарена, е сторено пепел, па така во овој дел тука мислам дека во позадината ќе го видите борот кој што се уште е здрав. И овој пожар прети опасност да се прошири на десниот дел од овој локалитет моментално каде што се наоѓаме, така да ќе биде во голем ризик делот на ќе премине на делот од Бајловце, Бајловскиот дел и можеби да се спушти доле до општина Ранковце, така да правиме се можни напори, тука се територијалните противпожарни единици, тука се од силите од МВР, војската е вклучена тука, ДЗС од шумско стопанство, мислам дека имаме тука и помош кои што работат во пределот каде што непристапен е за возила.